Научниците открија револуционерен и едноставен метод за спречување на опаѓањето на косата, што би можело да стане нов стандард во третманите против келавост. Истражувањето покажува дека специфични промени во исхраната и користење на одредени природни соединенија значително го поттикнуваат растот на косата. Тимот на истражувачи утврдил дека намалувањето на стресот и внесот на антиоксиданси играат клучна улога во обновувањето на фоликулите. Освен тоа, откриено е дека одредени локални третмани со природни масла и стимуланси може да помогнат во враќањето на густината на косата без скапи медицински процедури. Овој пристап би можел да биде револуционерен во борбата против алопецијата, бидејќи е достапен, ефтин и нема несакани ефекти. Научниците истакнуваат дека комбинацијата на правилна исхрана, управување со стресот и природни терапии може да даде одлични резултати за многу луѓе кои се борат со губење на косата. Откритието веќе предизвика огромен интерес во научните кругови и козметичката индустрија. Истражувачите најавуваат дополнителни студии за подобро разбирање на механизмот, но првичните резултати сугерираат дека иднината на третманите за опаѓање на косата би можела да биде поедноставна од очекуваното. Рецептот за сиринки стана вистински гастрономски тренд, освојувајќи ги љубителите на домашни пецива ширум регионот. Овој едноставен, но неверојатно вкусен специјалитет се подготвува со комбинација од меко тесто и богат фил од сирење, создавајќи совршена ужинка за секоја пригода. Тестото за сиринки се прави со брашно, квасец, млеко и малку масло, а тајната на нивниот фантастичен вкус лежи во филот. Традиционално, се користи мешавина од бело сирење и павлака, но многумина експериментираат со различни додатоци како кашкавал или спанаќ. Процесот на подготовка е едноставен. Тестото се развлекува, се премачкува со филот, се витка и сече на парчиња. По печењето, сиринките добиваат совршена златна кора и мека, воздушесто внатрешност, што ги прави неодоливи за сите генерации. Овој рецепт стана вирален на социјалните мрежи, а многумина го прогласуваат за совршен избор за појадок или ужина. Доколку сѐ уште не сте ги пробале, сега е вистинскиот момент да се уверите во нивниот фантастичен вкус.